Лошите временски услови оваа пролет се одразија на производството на мед. Струмичките пчелари велат дека првата производствена сезона не поминала добро, што ќе рефлектира на вкупните приноси. Се надеваат дека ситуацијата ќе се подобри во летниот период. Сега се смени ситуацијата и гледаме дека е успешно, тоа се гледа и преку податоците од вагите кои ги имаме поставено во нашите пчеларници. Значи, со некои интуитивни нови методи успеваме да го контролираме сето тоа и се надеваме дека втората половина од годината ќе биде по-успешна како за нас, нели пчеларите, така и за пчелните семејства да може да се соберат повеќе мед и... Пчеларството станува се поактуелно во овој регион. Југоистокот никогаш не бил познат по производство на мед. Но интересот за него расте и се појавуваат се повеќе млади пчелари кои го гледаат како бизнис, а не само хоби. Пчеларството во Струмичкиот регион е во се поголем подем. Имаме успеси како кај постарите, така и кај помладата генерација. Не радува тоа што има и поддршка еве и од релевантните фактори за да може младите да се охрабрат, да се занимават со овој бизнис. Се повеќе и повеќе пријавуваат младите интерес да може да добијат дополнителни знаења. Просекот на производство на мед од едно пчелно семејство во овој регион е од 10 до 15 килограми во текот на една година.